Кампањите се важна алатка во подигањето на свеста за она што е од големо значење во општеството во целина. „Подај рака и промени живот, стани згрижувач“ е кампања која што започна да се реализира во почетокот на јуни месец и неслучајно го оставивме завршниот настан да биде овде, во најубавиот град во државата, во мојата прекрасна Струмица. Затоа што знам дека после кампањата ќе поттикнеме многу наши сограѓани да се јават како згрижувачи и да направат едно хумано дело. Згрижувањето е една од најхуманите работи кои што може една фамилија или едно семејство, еден човек да ги направи, а тоа е да подари топол дом, да подари љубов и грижа за некое дете на кое што во моментот тоа му треба. И затоа се одлучивме заедно со нашите пријатели СОС Детско село, центрите за социјална работа низ државата, да правиме кампања со која што ќе ги поттикнеме нашите граѓани да се пријавуваат како згрижувачи и да подарат топол дом и љубов на дечињата на кои што навистина во еден момент останале без родителска грижа, без љубов и без топол дом. Кампањата, како што реков, е организирана заедно со СОС Детско село, кои што навистина во изминатите години покажаа како треба да се работи на полето на згрижувањето на децата на кои што им треба и дом, меѓутоа и љубов и внимание. Вклученоста на сите релевантни институции всушност ја дава тежината на промовирањето на згрижувачкото семејство како една од мощно значајните форми за грижа за децата, кои, за жал, од различни причини растат надвор од својата природна средина, односно од семејството. Правилниот избор на формата за заштита на децата без родители и родителска грижа им овозможува на овие дечиња да се развијат во здрави личности, да се растат како и останатите деца кои што живеат во своите природни средини. Затоа Министерството за труд и социјална политика преку законски решенија, стратегии, програми и многу активности работи на создавање на услови за секое дете да расте и да се развива во средина блиска на семејната. На полето на развојот и унапредувањето на услугата сместување во згрижувачко семејство се прават напори да се прошири мрежата, да се подигне квалитетот на оваа услуга и да се зголеми бројот на згрижувачките семејства. Токму тоа е и целта и на оваа кампања, а од септември започнуваме втор циклус на кампања, која што ќе биде во реализација исто така на Министерство за труд и социјална политика, се со цел навистина да го зголемиме бројот на нашите сограѓани кои што ќе се јават како згрижувачки семејства.